10 кандидати од Виница, Кочани, Македонска Каменица, Берово, Пехчево во четврток ќе се надпреваруваат на отворената сцена во Виница. За прв пат јавно ќе ги афирмираат своите вокални способности во рамките на 10-тото издание на регионалното шоу Мини Визија. Ова година ќе имаме учесници од Македонска Каменица, од Делчево, од Берово, од Кочани, така да во секој случај ќе биде поинтересно, нали, кога има деца од целиот регион. Инако што се однесува до интересот, значи тоа е, не знам дали е можеби на глобално ниво, меѓутоа интересот ова година не е многу голем. Мислам, ќе има деца, за финалето има доволно деца, дури има и учесници што не ја поминаа аудицијата. Меѓутоа, за разлика од лани, можеби за едно 10% е намален интересот на кандидатите. Па претежно ќе се пее кој секоја година позната поп и рок, од познатата поп и рок сцена, мислам светска и македонска. Така да децата што се однесува до тоа слушаат доста добра музика. Значи тука пред се Ед Шаран, Бионсе, Ријана, има и македонска музика, Тамара Додевска, Тоше, Каролина, така да застапена е комплет. Изборот на талентите ќе биде во рацете на професионални музичари, а наградите кои ги обезбедува Домот на културата Тоша Арсов се парични и се во висина од 5000 денари, 3000 и 2000 денари. Шоуто е со почеток од 20 часот во салата на оваа институција, а влезот ќе чини 50 денари.